26-годишниот Ј.Р. од Радовиш синоќа бил пронајден мртов во куќа во која што бил подстанар со својата сопруга. Неговото тело било пронајдено од сопственикот на куќата, кој веднаш повикал полиција и бил извршен увид од страна на Јавно обвинителство од Струмица, а телото било предадено на судско вештачење. Во населбата каде живее потесното семејство на Ј.Р. велат дека не бил конфликт на личност и сите се сомневаат дека бил убиен. Утепана бил, најдена утепана на куќата. А имало ли проблеми некакви, или? Немаше, туку у малата со некој нема проблеми. Семејството бара расветлување на случајот од надлежните. Откако им било предадено телото, биле повеќе од видливи трагите на насилство. Да, има видливи повреди. Значи, во телото е настапена насилна смрт. И нема љубовна трагедија како што шпекулираат многу медиуми, да се разбереме. На варварски начин е удрен. Значи, намерно. Монструмски. Удрен со тврд предмет, тепан, значи со повеќе модрици по телото. Бараат надлежните да превземат конкретни мерки за поскорешно расветлување на случајот и пронаоѓање на убиецот на нивниот близок. Обвинителството и полицијата нека зазема позиции да се фати монструмот, семејството бараме само, значи, да се пронајде убиецот и да се казни за тоа. Од Јавното обвинителство денеска излегоа со соопштение, според резултатите од дежурниот обдуцент, со кој се потврдува дека се работи за насилна смрт. Од местото на настанот се земени биолошки траги и докази, по што ќе бидат утврдени и причините за смртта.